вечер, почитувани гледачи, 17:10, ново издание на емисијата Ваш термин, со вас сум јас, како ваш домакин, Виолета Петровска-Перич и денешната моја гостинка, која што е веќе со мене во студиото, а тоа е доктор Маја Милованчева-Поповска, која што е специјалист интернист и ни доаѓа од Промедика Медикал Центар. Со неја денес ќе говориме за уринарните инфекции, кои што се втор проблем, најчест по инфекциите на дишните патишта. Предпоставам дека секој од вас барем еднаш во текот на годината имал баков проблем, па заради тоа малку ќе дадеме повеќе информации, ќе кажеме што представуваат уринарните инфекции, значи кои се симптомите, ќе се задржиме малку повеќе на проблемите со уринарните инфекции кај повозрасните и секако знаете дека е оваа емисија контактна во живо, пак имате и можност да искомуницирате со нас, да поставите некои прашања, доктор Маја тука да ви одговори на сето она што вас ќе ве интересира. Меѓутоа, пред да ја поздравам доктор Маја, пред да започнеме со разговорот, би побарала од режија да го пуштат прилогот за уринарна инфекција, потоа се враќаме по студиото. Уринарните инфекции се сериозен здравствен проблем. Тие се втора зачестена појава на инфекција која се појавува кај човекот по инфекциите на респираторниот тракт. На овој тип на инфекции најподложни се жените со оглед на тоа што анатомијата на уринарниот тракт е таква што инфекциите полесно се создаваат. Иако кај мажите, овие инфекции се ретки, сепак представуваат сериозен здравствен медицински проблем, за чие отстранување потребни се и соодветни третмани. Уринарниот систем составен е од бубрези, бешика и уретра. Кај мажите, овој систем го надополнува и простатата која е во тесна анатомска функционална врска со овој систем. Нормалниот уринарен тракт не содржи бактерии, тоа е стерилен. Инфекцијата ја предизвикуваат најчесто бактерии кои стигнале низ најразлични начини до уринарниот тракт. Тие се внесуваат преку надворешниот мокрачен отвор, преку крв, лимфи или со директно преносување од другите органи кои се инфицирани. Предизвикувачи на уринарни инфекции се микроорганизми и бактерии. Во најчест случај се работи за бактеријата Escherichia coli, која е најчест жител на дигестивниот тракт. Но кога слузокожата на уринарниот тракт е осетлива, па кога бактериите доаѓаат во контакт со неа, започнуваат да се размножуваат, предизвикувајќи во спалување, болки и други симптоми и тегоби. Најчести симптоми се често или ургентно мокрење, болка и печење при мокрење, мокрење во мали количини, чувство на притисок врз долниот дел од стомакот, заматен изглед на урината. Кај мажите може да настане и пореметување на сексуалната функција. Инфекциите на уринарниот тракт се лечат со соодветни лекови, антибиотици и уроантисептици. Во ситуациите кога постои основно разболување на уринарниот тракт, како камен или хронични простатитис, потребно е да се спроведе каузално лечење затоа што во спротивност инфекцијата тешко ќе може да се излечи или пак по одреден период повторно ќе се појави. Секој ден. Еве од прилогот можевте да слушнете накусо што представуваат уринарните инфекции, меѓутоа како што кажав, ние овде поопширно ќе ви образложиме за тоа што представуваат, кои се симптомите, ќе се задржиме како што кажав повеќе на уринарните инфекции кај повозрасната популација. Уште еднаш ќе повторам, со мене во студиото е веќе доктор Маја Милованчева Поповска, која што е специјалист, интернист, нефролог и ни доаѓа од Промедика Медикал Центар. Доктор Маја, драго ми е што повторно си во ваш термин и што ќе имаме можност еве да поразговараме малку на оваа тема. Добар ден до гледачите на телевизија Сонце, добар ден и благодарам за поканата Виолета. Нашата дружба одамна трае веќе неколку години и секогаш имаме интересна тема која се повеќе и повеќе
гледачи се јавуваат и сакаат да разберат нешто за нивните проблеми, како може да се решат. Така, затоа сме ние тука да ги информираме, да. Па и да им дообјасниме нешто што ќе ги интересира. Ајде вака првин да започнеме да ни кажеш првин ти како еве специјалист, што представуваат уринарните инфекции? Уринарните инфекции се инфекции, уринарна инфекција е инфекција на било кој дел од уринарниот систем, од уринарниот тракт. Под поимот уринарен тракт подразбираме повеќе органи кои се во еден систем кои заедно функционираат. Тоа се двата бубрега кои се наоѓаат од двете страни на рбетниот столб во абдоменот, кои се големи на негде околу 12 на 6 сантиметри. Тамо се филтрира крвта. И целото што отпаден материјал од крвта што треба да се исфрли, делумно се исфрла нели преку цревата како фецес и делумно преку бубрезите. Вишокот на вода, соли, минерали, уреа, други материи кои не му се потребни на организмот и се создава урина. Урината потоа преку два мочоводни канали, тоа се уретерите, се собира во мочното кесе, мочен меур, бабуле, значи уровезика и од тамо преку една цевка, таа се вика уретра, се исфрла урината, значи со сите отпадни материи во надворешната средина, значи телото се ослободува. Дневно се создава околу 1,5 до 2 литра урина. И урината, значи од двата бубрега се собира. И сега инфекција може да настане на долните уринарни патишта, која што е најчеста, и тоа разборуваме за инфекција на уретрата, на таа едната цевка што ја носува урината од мочниото кесе, и инфекција на мочниот меур, на мочното кесе, што се нарекува цистит, а на мочната цевка на уретрата се нарекува уретритис. Тоа се значи инфекции на долните уринарни патишта. Кога зборуваме за горните уринарни патишта, инфекции на горни уринарни патишта, се мисли на инфекции на бубрег. И тука се веќе посериозните инфекции, кои се акутен, односно хроничен пиелонефрит, кои може да зафатат еден бубрег најчесто и во многу ретки случаи се зафатени двата бубрега и тоа се посебни случаи кога бараме посебни причини зошто се двата бубрега зафатени. Така. Кажавме дека еве се делат на горни и долни. Ајде да почнеме првин со долните уринарни инфекции, бидејќи тие кажавме дека се почести. Што ги предизвикува долните уринарни инфекции? Обично кога се спомене уринарна инфекција, секогаш барем се потенцира дека Escherichia coli е таа бактерија што е виновна. Мора ли секогаш да постои бактерија за да постои уринарна инфекција? Најчестите причинители на уринарните инфекции, особено на долните уринарни инфекции, ако зборуваме сега за нив, се бактериите и Escherichia coli е најчестата бактерија. Меѓутоа, инфекција може да предизвикат и други бактерии, така, и други микроорганизми, и габички и вируси. Од сите инфекции, најчести се инфекциите во 80 до 90% се предизвикани од Escherichia coli. Инфекциите се почести кај женската популација затоа што каналот, таа уретра, е многу по кратка по куса и поширока отколку кај мажите. Кај жените е долга само 4 сантиметри, така, и бактериите многу лесно го поминуваат тој пат од влезот на уретрата до мочниото кесе. А кај мажите уретрата е 20 сантиметри и тој пат е многу под. Друго нешто е што самото движење на бактеријата е по-лесно кај жените, бидејќи аналниот отвор е многу поблиску до вагината и до отворот на уретрата, додека кај машките тој пат е малку подолг и потешко доаѓа до инфекција и да влезе бактеријата во уретрата за да стигне во мочното кесе. Escherichia coli е најчеста бактерија, таа спаѓа во колиформните бактерии. Тоа се бактерии кои нормално ние ги имаме, сите луѓе ги имаат во цревата. Тоа се бактерии кои се многу полезни за цревата, затоа што учествуваат во многу активности што се одвиваат во цревата, во создавањето на витамин К. Но, ако истата таа бактерија дојде во уринарниот систем,
влезе, значи, во уретрата, предизвикува инфекција. И тогаш веќе станува патогена. Mm-hmm. Откриени се преку 70 соеви на Escherichia coli. Тоа е една огромна бројка. И таа, тие бактерии многу мутираат. Значи, се менува нивниот генетски материјал и затоа кажуваме дека многу од бактериите сега стануваат резистентни. Затоа што ние еден сој на Escherichia coli го третираме инфекцијата со еден антибиотик, таа бактерија делумно ќе ја убиеме, ќе ја уништиме, mm-hmm. но ќе останат можеби некои бактерии кои веќе мутирале. Mm-hmm. И при следната употреба нема веќе да тој антибиотик нас не ни делува, затоа што настанала мутација, значи промена на бактеријата и се развил можеби некој сој кој сега е резистентен на антибиотици. Mm-hmm. И затоа ние секогаш внимаваме и како ќе се третираат, зашто ќе зборуваме понатаму. Так. Доктор Маја, од секогаш ме интересирало, бидејќи кога се дава некоја диагноза околу еве конкретно циститот, се вели има хроничен и акутен цистит. Ајде, акутен знаеме дека нели еве инцидентно кога веќе ќе дојде во допир Escherichia coli, односно кога ќе навлезе во уринарните патишта. Меѓутоа, што значи хроничен цистит? Со што е тоа поврзано? Дали треба континуирано да бактеријата присутна или пак има нешто тука друг момент што така го нарекуваат? Јас повеќе би зборувала не за хроничен цистит, така? Туку за рекурентни цистити. Повторувачки, така. Значи. И тоа се случува најчесто кога првата инфекција не е добро третирана, mm-hmm. или не е воопшто третирана. Така. И се повтор... Или пак постои некој ризик фактор кој не е отстранет, mm-hmm. и да се секогаш се повторуваат тие инфекции. Затоа што, исто кај машката популација, например, ретки се рекурентните инфекции. Особено кај младите. Кај млад маш немате уринарна инфекција, цистит, mm-hmm. многу ретко се случува. Најчесто кај младите мажи ви се уретритите. И таму се најчесто сексуално преносливите микроорганизми причинители за таквите уретрити. Но кај женската популација циститите се многу почести баш во младата возраст, така, активно сексуално активни млади жени. Зошто тоа се случува и кога зборуваме ние за рекурентни инфекции? Значи, за рекурентни инфекции зборуваме кога имаме повеќе од 2 или 3 инфекции во за 6 месеци, mm-hmm, или mm-hmm. повеќе од 4 или повеќе инфекции во една година. Така. И тогаш зборуваме за такви, нели, инфекции кои се повторуваат и повторуваат, и потоа луѓето викаат, а ја имам хроничен цистит, аха, и така. Значи, меѓутоа, тоа секогаш е нешто, има причина зошто тоа се јавува. Бидејќи тие состојби, како ризик факторите, значи може да се, да се спомене и намалениот имун систем. Имаме една голема популација на пациенти кои се со диабет. Диабетот со намален имунитет се и пациентите со СИДА и други. Меѓутоа, зборувам се за една поширока популација, например, со диабет. Кај диабетот имаме природно намален имунитет кој е на повеќе нивоа, во однос, намален во однос на уринарните инфекции. Значи, так, на локално ниво имаме пореметена фагоцитоза, мигрирање на тие сите клетки што треба да се изборат со бактериите, меѓутоа имаме и на системско ниво намалување на имуниот одговор на човекот. И кај тие пациенти многу полесно доаѓа до такви повторувачки инфекции. Од друга страна, особено кај нерегулираниот диабет, кој, каде што имаме излечување на шекери во урината, така, многу почесто ќе се јавува и уринарната инфекција. Затоа што шекерите представуваат подлога, култура една во која сега бактериите ќе се хранат и ќе се размножуваат во урината. И кај таа популација, например, се извинувам, имаме повторувачки инфекции. Ако постои каменче, исто, песок, создавање, ако телото има таква
склоност да создава пациентот, секогаш ќе имаме каменче или песок, инфекција се надоврзува, инфекцијата создава повторно услови за таложење на тие соли. Кај пациенти, кај машката популација која зборуваме зголемена простата, се додека имаме зголемена простата, ќе има можност за заостанување на урина во бешиката. Рестурина, што го викаме, тоа исто си представува супер една средина во која бактериите ќе си се размножуваат и повторно и повторно имаме развој на бактерии. Така да, јас би зборувала за повторувачки инфекции. Така, значи не постои како термин хроничен цистит. Јас би зборувала за повторувачки. Значи, сепак, тука има моменти. Ајде тука ќе се вратам до нашите гледачи. Значи, говориме на тема уринарни инфекции. Со мене во студијата доктор Маја Милованчева Поповска, која што е специјалист интернист нефролог. Па веќе можете одрежи, ако не се ставени телефоните, да ги ставите, па сите оние кои што не следат, ако имате некој ваков проблем, значи со уринарните инфекции, без разлика дали станува збор за долни или горни уринарни инфекции, можете да не се јавите и да поставите некое прашање до мојата денешна гостинка, доктор Маја. Почнавме со долните. Спомнавме како причинител Ешерихија коли. Од што може друго, еве, освен од она, како што кажавте, кај младите, нели, кои што се сексуално активни, се почести, што друго може да ги предизвика овие инфекции? Кои се други фактори? Обично, нели, се вели, дали од настинка може да се добие инфекција на уринарниот тракт? Или мора секогаш да биде присутна бактерија? Ние сите сме различни и секој има некоја слаба точка. Тоа локус минори што го викаме. Некој има почесто цистити кога ќе настине. Имаме гледач? Да. Ајде сепак да го вклучиме. Ало? Да, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Поздрав до докторката, до водителката. И многу поздрав со сија знае таа докторка. Вака, навечер на секој сад станува увеќе на мокрење. Тоа помој да биде сати толку... Дали имате некој проблем? Епа, проблем, без јавна контрола, са, ми, ехо ми праве на бубрядиве. Мелеко е намалени, тоа креатино намалени. Викат, нема проблем, докторката, че крвта добро ти е се. Добро. И бубрядите не е се лоши, ама... Ама навечер ви се мокри често. Ќе видам ја на телефонот се на сад точно. Значи на статрен. На секој сад ода. Добро. Дали тоа некој проблем не се лисуе? Колку години имате? 77. 77. Добро. 41 година. Добро, еве, останете со нас, ке слушнете доктор Маја што ќе каже во однос на овој проблем. Доктор Маја, што би можело да е? Ви благодарим и вам. Што би можело да е ова? Зошто толку често? Сега точно зборуваме за тоа што го спомнавме, кај постарата, кај повозрастните, повозрастната популација. Што се случува? Значи, кај жените, еден од главните фактори за појава на уринарни инфекции во менопаузата, особено 4-5-6 години од влегување во менопауза, може да се јави по често да се јават уринарните инфекции. Зошто е тоа така? Бидејќи естрогените, кои се женските хормони и кои ги имаме пред да се влезе во менопауза, на некој начин не штитат од тие уринарни инфекции. Тие делуваат на слузокожата, значи на мукозата внатре, на вагината и на бешиката, значи на тој долен уринарен тракт. Исто така делуваат и на нека почека малку гледачот само да одговориме. И на мускулите што ја држат вагината. И за со намалување на естрогените тие во менопауза, се губи таа нивна заштита на вагината и на бешиката и мукозата, слузокожата стануваат многу тенки, многу лесно подложни на инфекција, а од друга страна и се намалува тонусот на таа мускулатура на долното карлично ниво, што ја држи бешиката горе. И сега може да имаме пат на вагината, значи пат на тие внатрешни органи. Од друга страна, постои можност и за да се јави инконтиненција, односно неможност да се задржи
Што да преземе во случајов бидејќи имаме друг гледач да не е? Треба да се види да се исклучи уринарна инфекција, добро, значи да се направи уринокултура. Урина со седимент, уринокултура, да се види добро ехо сонографски преглед, добро, дали заостанува урина, односно дали доволно се празни и дали постои можеби инконтиненција и тогаш да се делува со одредена група на лекарства кои може да помогнат, но исто така ако постои инконтиненција и вежбички. Така. Ајде да слушнеме која е на линија. Добро вечер. Добро вечер. На возраст сум 60 години и моето прашање е следно. Јас значи не се доизмокрувам до крај. Така. Значи првиот млаз ми е на нормално измокрување, па пауза, па уште малку, па може и 2-3 пати, значи да се случи дека да се доизмокрам, со тоа што со некој притисок, некоја и нервоза веќе ми ствара, да ви кажам. Преклани ми правеа ехо, ми рекоа дека нема ништо страшно, али многу имам задршка на урината. Тогаш докторот ми препорача некој лекарства, мовде кај нас во Македонија ги немаше, не можев да ги најдам. Тек ми, на интернет видовме дека ги има само во Русија и тоа остана така. А сега пред месец дена бев на ехо на абдомен, некоја тежина, значи осеќам доле во стомако се, дали ми е од ова што од бешикава ли ми е, не знам да кажам. Наодот на ехо на абдомен беше добар и беше му спомнав на докторот дека имам проблеми со недоизмокрување, ми препорача некои таблети дитропан. Но на интернет прочитав дека јас имам и глауком, дека делува негативно на глаукома, така да не ги земав. Би сакала ваше мислење, што мислите, дали им некои лекарства има да пробам со лекарства? Дали сте од Скопје, само да ве прашам? Да, од Скопје, да. Добро. Еве, доктор Маја ќе ви каже мислење, па ако сакате и да посетите доктор Маја, ќе ви кажеме каде да се обратите. Маја, така, пред. Значи, дитропанот не треба да се зима баш заради тоа, заради глаукомот е контраиндициран дефинитивно, бидејќи дитропанот е, не верувам ни дека би ви помогнал во овој случај кога имате задршка. Тој се дава во други случаи, а поготово не сега кога имате глауком, така да не би зборувала повеќе за дитропанот. Кога имате задршка, треба да се направи обид да се тренира бешиката. Односно, на свесно ниво, вие сте млада жена и може тоа да се направи со вежби и со тренинг на актот на мокрење, на да се направи еден ред на мокрење со доизмокрување и тренирање на мускулатурата со вежби за да може да се направи, да притиснете добро за да се испразните. Освен ако не постои некоја невролошко заболување. Затоа што имаме невролошки заболувања кои одат со задршка. Каде што пациентите не можат комплетно да ја испразнат. Кога имаме повреда на нервна на рбетниот мозок, на нервите или централно можеби. А онаа тежина што ја чувствува во абдоменот, дали е тоа од тоа или? Може и не мора. Значи, меѓутоа, ако постојано имате вие задршка, може тоа да ви представува притисок и да ви чувствува баш таа тежина што ја чувствувате доле над бешиката во тој дел. Така како што кога наистина треба да се измокриме кога чувствуваме некој притисок. Добро? И да се исклучи инфекција секако. Така. Еве, ќе кажам јас пак од каде доаѓа доктор Маја, па да сите оние кои што не следат и кои што имаат ваков проблем, а сакат да се сретнат, ќе можат да добијат контакт и да се договорат. Доктор Маја, стигнавме до кој уште друг ги предизвикува уринарните инфекции освен оние стандардните или што се предизвикани од бактерии, што може друго да ги предизвика? Најчесто се... Кажавме дека сите сме различни. Да, најчесто се овие инфекции, кај ешерихијата, така, коли сега зборувавме, нели? Јас сакам да продолжам за предходната гледачка, значи, за таа постара популација. Так. Значи, тука треба многу да се внимава. Бидејќи кај постарата популација, не секогаш симптомите на акутена уринарна инфекција, особено долно, на долен уринарен тракт, има јасни симптоми. Симптомите се силна
болка, жарење, так, незгодност, печење во каналот додека се уринира. Mm-hmm. Болка, тежина над во делот каде што е бешиката. Кај мажите може да има болка околу ректумот. Потоа имаме често мокрење на секој 5 минути по мала количина, mm-hmm, по неколку капки. Нокно мокрење. Тоа се се знаци, урината може да е променета, мириса лошо, погуста е, по не е јасна жолта, тука е заматена, може да има примеси на крв. Значи, сето тоа може да се јави. Меѓутоа, кај повозрастната популација, mm-hmm, тие симптоми може да изостанат. Так. И една обична нелагодност... Mm-hmm, може да, да представува појава, веќе. Или појава, mm-hmm, на нокно станување за мокрење, може веќе, веќе да е знак за инфекција. Ајде да, да слушнаме кој е на линија. Добро вечер, повелете. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете, ве слушаме. Се вклучив во покасно во емисија. И сакам да прашам докторката каде е вработена. Така. И уште една препорака. Добро. Прегитат телефон, што се на аналогни телевизори и многу тешко се читаат, а на дигитални добри се. Црвената боја не ви одговара. Дали имате нешто само конкретно прашање околу некој проблем или само сакате да знаете каде може да... Така, па мислам не е за што сам не вреди по преговора. Вака сега, доктор Маја, ни доаѓа од Промедика Медикал Центарот. Тоа е во центарот на градот, значи, карши главната филијала на Тутунска банка. Меѓутоа, секако дека можете да се јавите утре во нашата телевизија, веќе после 8:30 часот, нашата секретарка тука ќе го има бројот и ќе може да стапите во контакт, да се јавите, да закажете преглед и така натаму. Се надевам дека сте задоволни. Еве и за сите. Благодарам, пријатен да, вечер. За сите тоа важи, веќе сите оние кои што не следат, кои што сакаат да ја посетат доктор Маја, веќе од утре ќе може да се јават во нашата телевизија кај нашата секретарка. Бројот го имаме од Промедика Медикал Центарот. Ќе се јавите, ќе се закажете термин кај доктор Маја, ќе ја посетите со сите оние ваши што ги имате, можеби испитувања за некој ваш проблем и сето тоа ќе се видите со доктор Маја и ќе директно ќе ви каже и ќе ви посочи како да се реши овој ваш проблем во однос на овие уринарни инфекции. Доктор Маја, докај стигнавме? За повозрастната за популација говоревме? За повозрастната популација. Кај жените кажавме дека проблем е естрогенот, mm-hmm, што естрогените, што сега значи, се намалуваат. Жените навистина се многу да, засегнати. Да. Со влегувањето во климаксот и менопаузата, впрочем, некако многу работи ги напаѓаат и... И, збор, инфекции. И за уринарните да, инфекции. Да. Така. Жените се генерално многу mm-hmm, по осетливи на... од мажите, од мажите да, во тој дел. Да. Ајде да слушнаме, имаме гледач. Да. Никако да објасниме. Добро вечер, повелете. Дали се слушаме? Ало? Да, повелете. Малку погласно. Повелете. Поздрав за гостинката. Благодариме. Се работи за мало дете. Добро. Детенце во 2,5 години, е сега имаше ешерихија коли, а кога појдоа на лекар да ја лекува та ешерихија коли, дојде ред да се покаже дека има камчина на бубрежината. Аха, так. Е се едното се отстрани камче, остана уште едното. Оти то првото камче беше веќе паднато во мочниот меур. Се отстрани то камче, е сега му остана другото камче. Е се тоа 2-3 месеци не правеше проблем, кога појдува пред 2-3 дена пак на контрола, така, му кажа дека пак на другото, на исто бубреже се појавило па исто камче. Што може да биде, што може да се преземи? Како рековте, само колку годинки има? 2,5 години. Малечко. Да. Добро, еве останете со нас, кај слушната мислење на доктор Маја. Јас сум доктор нефролог за возрастни, меѓутоа еве вашето мислење сепак. Ова е педиатриски случај кој треба да се следи и лекува на клиниката за педиатрија, бидејќи на толку мала возраст, да, на 2,5 години е ретко појава не да се на каменчиња во бубрезите. Mm-hmm. И треба да се направат генетски исследувања кои се работат на клиниката, значи на нефрологија, на одделот за нефрологија на педиатрија, детска, да, на детската нефрологија, за да се види зашто станува збор, затоа што на многу мала возраст се јавени и да се спречат понатамошните компликации.
Дали ешерихијата може да се јави од тоа иде, да, заедно, да. Да. Може, меѓутоа може и други компликации да има, затоа. Да, не знам, ебе, не прашавме каде вие сте го третирали овој проблем, меѓутоа, како што посочи доктор Маја, добро е да појдете на, нели, на детската клиника, оддел нефрологија, значи детска нефрологија. Препоставам дека таму сепак има стручни лица кои што би можеле да ви помогнат околу решавањето на овој проблем. Уште повеќе што кажавме, се работи за мало дете и еве доктор Маја посочува дека на вистина не би требало, нели, на толку мала возраст да се појавуваат каменчињата. Се утврди точно зошто причината, зошто се јавуваат. Тоа е најважно, а потоа се надевам дека и ќе се реши проблемот. Вака како ќе слушнаме дека кај многу мали дечиња се јавува ваков проблем, на вистина е жално, меѓутоа се надевам дека ќе го решат. Докаде стигнавме со нашето објаснување? Да направиме сега, да кажеме зошто кај машката повозрасна популација се јавуваат тие уринарни инфекции. Кај мажите во помладата возраст, најчесто цистит е многу ретко. Така. Мислам, не, многу ретко се јавува. И ако се јави уринарна инфекција кај маж во таа возраст, особено млад, активно сексуален маж, тогаш мислиме повеќе на уретрит и бараме да најдеме, да видиме дали некоја од тие транссексуални микроорганизми што се пренесуваат, како што се хламидија, микоплазма, уреа, трихомона, значи може да предизвика уретрит кај мажите. Мислам и кај жените исто. Но кај повозрасната популација кај мажите, кога почнува веќе сега да настануваат тие нормални промени на простатата и на самата уретра, тогаш се почестите? Да. Тогаш мажите стануваат многу по осетливи на тие уринарни инфекции. Зошто? Затоа што самата простата, како се менува со годините, нели викаме таа расте, имаме бенигна простатична хиперплазија или хипертрофија, иако се тие два различни термини, меѓутоа сепак е бенигно, не е карцином и не е малигно, се менува така да каналот, односно уретрата која минува кај мажите низ простатата се стеснува. И тоа доведува да не можат комплетно да се измократ. Так. И тогаш заостанува дел од урината во бешиката и тука сега повторно имаме една подлога во која може многу нормално да се развиваат бактериите. Затоа што нашиот систем е така граден, природата толку добро направила, да не имаме природен систем на заштита. И во нормални услови, ние бактериите кои ќе влезат, така, тие во рок од 24 сати, нашиот имунолошки систем и со самото измокрување, ние ги исплавуваме. Така. Не се задржуваат и не се дозволува да се создаде уринарна инфекција. А ако имаме задршка на урина, таа урина се представува базен во кој сега се размножуваат бактериите. И не се и постојано тука имаме бактерии кои постојано се размножуваат. И сето дека тој систем постои, ние можеме да ја третираме уринарната инфекција. Меѓутоа ако повторно има задршка, таа повторно ќе се јави. Така да овде прво треба да се реши причината, а тоа е да му се овозможи, да му се олесни на пациентот да се измокрува, да се научи како сам да се измокрува, ако треба да се дадат и соодветна терапија, лекарства, за да се помогне тој процес. Исто така, посебна група, каде што се чисти уринарните инфекции и се тие повторувачки и постојано ги има, се пациентите каде што кои носат уринарен катетер. Так. И таму има посебни протоколи по кои се лекуваат да тие уринарни инфекции. Една од ризик фактор кој може е секоја интервенција. Значи интервенциите, цистоскопиите, камчиња, кршење и сето тоа. Сите тие интервенции, значи поставување сонди, сето тоа, сите тие манипулации може да предизвикаат внес на бактерии од надвор во внатре, во уринарниот систем. Тогаш исто често појава. И тогаш, да, најчесто станува и за други бактерии кои се многу потешко можеме да ги третираме и да ги ставиме под контрола, затоа што се веќе толку резистентни, тоа се најчесто болнички соеви на бактерии, како што се клепсиела, протеус, псевдомонас, каде што треба специфична терапија да се даде, може би, и подолг временски период.
Доктор Мајко, зборуваме за уринарните инфекции, еве, кај не бакви специфични случаи, кажавме повеќе симптоми, меѓутоа, дали мора само еден од овие симптоми да има за да веќе се сомневаме дека постои уринарна инфекција? Или, например, ако имаме често мокрење во текот на еден ден, тоа значи дека имаме некоја уринарна инфекција? Или? Може и не мора. Може и не мора. Може и не мора, да. Значи, затоа што сите различно реагираме. Така? Може да имаме... Ако внесуваме повеќе течности, е нормално повеќе да почесто да мокриме? И почесто да мокриме. Mm-hmm. Затоа што се смета дека обично 6 до 8 пати во текот на денот треба така? Да се мокри. Меѓутоа, ако внесува некој повеќе течности, може и повеќе. Ке мокри и mm-hmm. многу почесто. Так. Една од превентивните, така? Главната прва превентивна мерка е да се внесува повеќе течност. Да се внесува што повеќе течност. Така, тоа сакав да ве прашам, бидејќи кога сме говориле за работата на бубрезите, е добро да пиеме поголемо количество вода, за да нели тие добро работат и за сите оние непотребни материи кои што треба да ги сврлиме и преку урината, да можеме да ги сврлиме. Тоа значи дека ако ние, еве сега, така речено, ако внесуваме повеќе вода, тоа значи дека ќе бидеме некако позаштитени од уринарни инфекции? Точно така. Mm-hmm. Прво е да се внесува повеќе течност така? И вода. Ако нормално се препорачува 1,5 до 2 литра, за тие луѓе кои се осетливи и кои mm-hmm. имаат чести уринарни инфекции, значи, знаат дека... Добро е повеќе течности да пијат. Добро е да додатат уште 1 литр, mm-hmm. литр mm-hmm. до литр и пол преку ден. Плюс. Тоа е првото нешто од превентивните мерки. Mm-hmm. Второто е редовното измокрување. Така. Секое задржување на урината mm-hmm. во телото, кажавме, создава можност тие да бактерии да почнуваат да се развиваат. Так. И во најнормални услови не мора ништо спектакуларно да mm-hmm. постои. Значи, редовно измокрување, тоа значи да гледаме на некои си 3 до 4 часа да се појде. Бидејќи ако работат нормално бубрезите, ако нормално се внесува вода, нашите бубрези ќе ја филтрираат mm-hmm. таа течност и постојано во бешиката ќе имаме што да измокриме. Mm-hmm. Значи, тие две работи се клучни mm-hmm. за превенција на уринарните инфекции. Во превенција на уринарните инфекции, кога зборуваме за женската популација особено, така? Легува и редовно одржување на интимната хигиена. Така. И пациентките што имаат и знаат дека имаат почести појава на уринарни инфекции, се препорачува да не користат диафрагма или спермицидни средства како контрацептивни средства, да се избегнува употреба на шампони, купки mm-hmm. за бањање. Значи, со чиста вода. Најдобро е со чиста вода, млазот од напред кон назад, да се избегнува лежење во када, туку да се преферира само туширање mm-hmm. и се повеќе е модерно, нели се носат оние мали гакички. Така. И младата женска популација која е склона кон уринарни инфекции и цистити да се избегнува носење на такви гакички, танги. Така. Што ги дали викаме? Составот на долната облека има улога во уринарните инфекции? Секако, значи, затоа што... Пожелно е да биде памучна? Пожелно е да и биде памучна, бидејќи синтетичката материја создава услови за потење. Mm-hmm. Сето тоа создава услови за влага. Во една топла влажна средина, бактериите многу побрзо се mm-hmm. развиваат. Mm-hmm. Така. Потоа, друго во превентивните мерки што би спомнале е да се пие вода и да се измокрува регуларно пред сексуален акт и по сексуален акт. Затоа што најчесто тие бактерии во тек на сексуален акт го поминуваат тој пат mm-hmm. од ректалната регија, аналната так. Регија до, до влезот на уретрата. Mm-hmm. Тоа се генералните препораки, так. Да, превентивните. Кога станува збор за третманот, бидејќи немам уште многу време, би сакала малку да ни кажете, знаеме дека тешко се ликуваат овие цистити и уринарни инфекции, бидејќи кога станува збор за Ешерихија коли, сама кажавте дека мутира, па има колку што можев да... Резистенција, да. И резистенција, и многу соеви, да. Кои што, нели, понатаму антибиотиците веќе не делуваат. Што се презема во таков случај? Предпоставам дека сте имале веќе такви проблеми со ваши пациенти. Што препорачувате? Сега, например, ако веќе еднаш се случило, пија антибиотик, втор пат,
не делува. Што? Како? Бидејќи знам дека многу луѓе имаат таков проблем, како што впрочем и со дишните патишта, нели, некоја бактерија која што ќе се ликува, па повторно ќе се појави. Многу е важно, прво, добра анамнеза да се земе, односно историја на болеста. Так. Кога почнала, зошто почнала, со какви, како е третирана, колку време трае, кои се симптомите, дали прави компликации, дали има ризик фактори. Секогаш, значи, прво, се зема добар распит на пациентот, затоа што тоа е пола од диагнозата. Так. Ако има ризик фактори, ако имаме нерегулиран диабет, прво се оди на регулација на диабетот. Се тој, вие може една тона антибиотици да давате, но ако имате нерегулиран диабет и постојано имате шекер во урината, бактериите ќе се размножуваат. Значи, независно дава подлога, така. Антибиотици ќе давате. Затоа прво се иде за тие. Потоа се гледа дали има, например, стеснување структура на уретра, затоа што кај мажите и тоа е често. Дали имало некаква интервенција, дали има каменчиња, песок. Значи, се се тоа ризик факторите кои водат до такви повторувачки инфекции. Потоа многу често се случува да бактерии, една уринарна инфекција е лекувана со еден антибиотик, па тој антибиотик е повторуван неколку пати, па другата година тој бактеријата станала резистентна, па друг антибиотик и така се вртиме во круг. Многу често се случува да пациентот, откако ќе види дека после 2-3 дена му престанале симптомите, и да го прекине терапијата. Бидејќи ако е на почеток и не има толку чести инфекции, после првиот, вториот ден веќе поминуваат веќе. Да. И после, добро, понекогаш луѓето сами грешат. Сами си ја прекинуваат терапијата. Но некогаш и навистина се јавуваат такви резистентни соеви, каде што треба многу внимателно да се калкулира со терапијата. И јас секогаш препорачувам индивидуален пристап кон секој пациент. Ако има задршка, како пациентката, гледачката што се јави со задршка на урина, што не се домокрува. Значи да се работи на тој проблем, затоа што се додека има задршка, ќе има можност за нова и нова инфекција. И секако во превентивните мерки добро да се разговара и да им се објасни на пациентите како и каде греше, да се види може има навистина нешто негде каде што се греши во целиот тој начин на живот, што се прави. Сега со новите компјутерски науки, компјутерски, има пациенти ми доаѓаат не станува по 8 сати од столче. А камо ли да мокри редовно и да пие течности. И веќе имаме ризик фактор за појава на уринарна инфекција. Но некогаш е потребно, покрај тие сите превентивни мерки, да се земат и антибиотици. И откако ќе се излекува акутната атака, акутниот напад на уринарната инфекција, на циститот, да кажеме, да се продолжи со терапија антибиотска, која ќе биде во превентивни сврти. Значи, или антибиотик, или уроантисептик, во мали дози, се ви гледа спорема пациентот, што најдобро се ќе му биде полезно за еден подолг период да земе малку таква заштитна терапија, да само кажеме. Само како за крај, бидејќи тука сме беќе никаде, може ли нешто да се искомплицира доколку навреме не се истретираат уринарните инфекции, посебно со Ешериха голи? Ние не спомнавме за уринарните инфекции на горните патишта, тоа е акутниот пиелонефрит, кој е се јавува најчесто како компликација на нелекуван цистит, кој значи, тоа е може тоа да се случи. Затоа што уринарните инфекции сами по себе се лесни. Одгоре одат нагоре, од доле одат нагоре? Доле идат нагоре, најчесто. Може и одгоре да дојде преку крвта, меѓутоа најчесто... Како што е во случај со каменчињата? Но најчесто е од доле нагоре. Одат значи, бактериите. Затоа треба да се внимава, така. И затоа треба да се внимава ако има ризик фактори за појава на тој акутен цистит, акутен пиелонефрит. Кај акутниот пиелонефрит, што е?
Добро е тоа што а може еднаш да се јави никогаш повеќе и да не так. Остави никакви последици, меѓутоа, ако имаме појава на повторни и повторни пиелонефрити, имаме појава на хроничен пиелонефрит, има некој ризик фактор за да се јавува хроничен, тој може да доведе до оштетување на бубрегот и да се изгуби бубрегот, так. Да се намали неговата функција. И зошто е акутниот пиелонефрит сериозна работа? Затоа што може да доведе до абсцес на бубрег, може да доведе до сепса, кои се случаи, животно да. Загрозувачки состојби. Во секој случај, значи секогаш кога ќе ги почувствуваат симптомите кои за кои што говоревме, а тоа се значи често мокрење, печење при мокрење, пецкање, друго што беше нелагодност, особено во абдоменот, особено ако има температура и треска. Температура, так. Треска и повраќање се тоа сериозни. Тогаш мора да се посети лекар, бидејќи може да станува збор и најчесто станува збор за компликација, односно пиелонефрит. Така, еве се надевам дека се тоа што го кажавте до нашите гледачи ќе биде од корист за да знаат навистина да реагираат во вакви случаи и веднаш да попараат помош од специјалисти. Ви благодарам за денес. Соработката останува па во некое следно издание со некоја друга тема, бидејќи како што знаеме уринарниот систем има многу сегменти за кои што треба да се говори, многу проблеми. Благодарам, Виолета, благодарам на гледачите. До наредната емисија со нова интересна тема. Почитувани гледачи, тука ќе ве поздравам и јас за денес. Значи, ќе повторам уште еднаш за сите оние кои што сакаат да го добијат контактот од доктор Маја. Утре, после 8:30, веќе може да се јават во нашата телевизија на истиве овие броеви. Нашата секретарка ќе ви го даде контактот од доктор Маја од Промедика Медикал Центарот. Ви благодарам за денес, грижете се за своето здравје, останете во убаво расположение и ние секако се гледаме за 7 дена во исто време.